на моје особено задоволство, а и радост, денеска во прв план гостине професор доктор Викторија Чаловска Иванова, субспециалист по гастроентерохепатологија од Ачибадем Систина. Професорке, добар ден. Добар ден и вам и на гледачите. Опфаќаме еден навистина интересен орган од нашиот дигестивен систем, исклучително значаен и важен, затоа што не може да се замени. Читав истражување дека може да се живее со едно белоудробно крило, дека можете да живеете без репродуктивните органи, меѓутоа не и без црниот дроб. Добра околност е што може да се регенерира. Па вие добро почнавте, бидејќи на некој начин ја кажавте личната карта на црниот дроб. Еве сега јас да се надоврзам. Црниот дроб е централна лабораторија на организмот. Тоа значи во него се одбиваат безброј во исто време биохемиски реакции многу сложени, кои за се уште не можат да се имитираат во технолошки некој производ и заради тоа се уште нема и покрај напредокот на или технолошки на науката и воопшто човековата мисла, се уште нема конструирано вештачки црн дроб. Значи, црниот дроб е витален орган, без него не може да се живее, дотолку повеќе што и кога ќе се намали функцијата негова на одредено ниво, животот не е можен, например, без трансмутација. Например, бубрезите. Бубрезите не или може да се заболат терминално, меѓутоа имате опција спасоносна, тоа е диализата. За црниот дроб нема се уште, иако има во некои високоспециализирани центри, така наречени апарати кои можат да ја, премостат акутната фаза на затруеност на црниот дроб, например, од аменита фалоидес, од фунги, овие што се токсични, и да овозможат да се добија 24-48 часа додека не настапи трансплантацијата. Ама тоа зборуваме за премостување, не е тоа замена на црниот дроб. И заради тоа треба да биде јасно дека без црниот дроб не може да се живее и нема се уште вештачки црн дроб. Е сега, кои се неговите функции? Вие кажавте филтратор. Меѓутоа, тука постојат многобројни други функции. Тоа е истовремено и фабрика, и лабораторија, и пречистителна станица. Значи, се она што внесуваме преку уста, храна, лекови, пијалоци, вклучително и алкохолот, оди преку главната вена, вена порта во црниот дроб, откако се ресорбира, нели, преку црвената слузокожа, и таму се преработува. Што значи, ништо не може да помине без да, за да го заобиколи црниот дроб. Се што ќе внесаме урал, да, поминува да, ни да, са да, станица. И заради тоа, се оно што го внесуваме, пак ја нагласам, вклучително алкохолот, вклучително лековите и типот на храна, може да го оштети црниот дроб и ако тоа биде пролонгиран начин на живот, може тоа оштетувањето да се перпетуира, да се да перзистира, да напредува и да дојдеме во стадиум кога се формирала цироза. Но црниот дроб е седиште и на друг тип оштетување, например вирусите. А постојат така наречени хепатотропни вируси кои имаат афинитет за црниот дроб, а јас како хепатолог зборувам за хроничните вирусни хепатити, не за акутните, бидејќи постојат една група акутни хепатити кои доведуваат до болест и потоа до регенерација, вие рековте. Оти регенерацијата е многу важна особина на црниот дроб, ама таа нема бесконечен капацитет. Што значи дека ако ноксата, ако агенсот, ако оштетителниот штетниот фактор е присутен подолго време, регенерацијата нема толков капацитет за да го надомести сето она ткиво што ќе биде уништено, и доаѓа во стадиум кога наместо физиолошка регенерација се случува патолошка регенерација. Што значи тоа? Сите оние места во црниот дроб кои пропаднале заради постоењето на тој штетен фактор ќе бидат надоместени со сврзно ткиво, како кога имате рана на кожата на пример, која ќе биде нели ќе заздрави местото, меѓутоа ќе остане лузна. Е сега, во црниот дроб остануваат милион такви лузни кои ја прожимаат целата, целата територија, условно речено, на црниот дроб, формирајќи еден вид мрежа
I ta mreža не дава регенерацијата да се одбива нормално. И заради тоа доаѓа до појава на цироза. Значи, цирозата е еден дефинитивен процес, кога нема враќање назад, иреверзибилен. И таа пак, од своја страна, во својата еволуција има стадиуми, така што кога ќе дојде пациентот до терминален стадиум, тогаш функцијата е толку оштетена што животот не е можен. И сега да се вратиме на сите други нокси. Значи, кои други штетни фактори можат да бидат причина за болест на црниот дроб? Тука се една група автоимуни заболувања. Автоимуни заболувања значи дека имуниот систем на организмот произведува антитела кои наместо да бидат насочени кон туги, надворешни антигени, се насочуваат кон структури на црниот дроб. И тоа е болест исто така на современото време. Сигурно дека имаат улога и начинот на живот, и еколошките, нели, односно промените во средината и така натака, меѓутоа да не навлегувам натака, бидејќи тоа е сепак една тера инкогнита. Да, меѓутоа само да нагласам колку многу фактори може да бидат вклучени. Можат метаболни фактори. Тука спаѓаат и вие што рековте неалкохолната, односно замастувањето на црниот дроб. Кога јас студирав, постоеше само еден етитет, тоа беше масен црн дроб. И тој обично се поврзуваше со алкохол или со шекерната болест. Меѓутоа, во последните три декади, заради бум, заради експлозија на овие болести во западниот свет, ја нарекуваме болест или епидемија на современото време. Значи, масниот црн дроб не е хомоген ентитет, туку е хетероген. Се состои од повеќе разни форми, значи се категоризира. Тоа треба лекарот да го направи. А меѓутоа, особено се сериозни оние форми кои одат со заместување и воспаление. Тоа се тие така наречен неалкохолен стеатохепатитис, значи само тоа име кажува дека не е предизвикано од алкохол, тоа е сосема друга категорија на болести на црниот дроб, која викаме со едно име алкохолна болест на црниот дроб. А во неа пак постојат разни форми, стадиуми и преодни облици. Значи пак е тоа работа на докторот. А неалкохолниот стеатохепатитис е болест која е во се поголем подем и денес во светот, во западниот свет, за жал, таа е најглавната причина за цироза и за завршни стадиуми на болест на црниот дроб. Тоа е навистина фрапантно, затоа што човекот успел покрај сите тие придобивки во медицината, во науката, воопшто, меѓу другото, заради лошите прехранбени науки, кои имаат клучна улога во развојот на оваа болест, да дојде до стадиум кога не може да си помогне. Затоа што крајните стадиуми на неалкохолна болест на црниот дроб се цироза, а цирозата пак исто има своји стадиуми во еволуцијата и води до терминална црнодробна инсуфициенција, што значи откажување на црниот дроб. Ова се секако сериозни ситуации. Да. Меѓутоа, едно подпрашање, со оглед на тоа дека во одредени истражувања и литература која читав е дека многу тешко има посилна симптоматологија кога црниот дроб, да кажам, е под одредена диагноза. Вообичаено, кога имате забоболка, ја чувствувате. Кога имате проблем во совкочанетост, дали е рбатен стол, прамо, повторно го чувствувате како еден вид на болка. Дали се чувствува болка и кога веќе сте треба да се упатите на лекар, кога имате проблеми со црниот дроб, или тоа се открие при некои рутински контроли? Добро кажавте, болката е пријател на човекот, бидејќи болката е клучен фактор кој го тера пациентот да бара решение, односно да се јави на преглед. За жал, болестите на црн дроб во значаен стадиум од нивното постоење, тоа значи мерено со години, остануваат неми или даваат многу неспецифични симптоми на кои не им придаваме значење. Сега еве да кажам кои би биле некои од тие симптоми. Значи, ова е групно кажано. А кај едно лице може да има еден, ниеден и воопшто да не е свесен, дека е носител на некоја болест. Да. Значи, тоа е правило, а не исклучок. И сега, кои би биле тие симптоми кои ги поврзуваме со црниот дроб? Тоа се нека тежина по десен ребрен лак, што не е ништо драматично.
to je mačnina ili jutrinska mačnina gadanja nekogaš. Može da ima nekogaš bez apetitije, nekogaš, a odsustvo na energija, znači ne sačustva fit, ne sačustva dobra kondicija. Ама колку многу други фактори може да бидат пропратени со такво чувство. Една пролетна или пролетно време е врзано со... Па и анемијата некогаш се чувствува па, дека немате доволна енергија. Да, меѓутоа, сакам да кажам дека не е нешто специфично. Некои симптоми, ама тие се присутни кај многу мал процент, а може да вклучуваат сврап, чешање, кое нема кожна етиологија. Значи, честопати такви пациенти завршуваат на дерматолог, се лекуваат од скабиес, се лекуваат од алергија и така натака. Тие залутуваат и губат драгоцено време. Свработ, не секогаш да бидам јасна, може некогаш да биде врзана со болест на црниот дроб и тоа кај одредени форми на црнодробна болест. Понатака, например, некои кожни промени. Кожните промени обично може да бидат присутни кај автоимуни заболувања на црниот дроб и некогаш нивното присуство од праќање од едно на друго ниво може да биде иницијалниот момент кој доведува до диагноза, кој ја отвара диагностичката постапка. Само за себе присуството на кожни промени не значи црнодробна болест. Туку треба да биде сигнал дека може би нешто се крие во позадина, па да го испитаме и ова. Но она што е најважна алатка за нас лекарите, тоа се лабораториските тестови. Значи, лабораториските тестирања мора да се спроведуваат и како нормален чекинг кај здрави, условно кажано, индивидуи, мора да се повторуваат периодично, тука спаѓаат систематските прегледи кои имаат таа функција. Меѓутоа, мојот апел би бил дека не треба да се залажеме, ако најдеме, например, лесно нарушување во лабораторијата, се чувствуваме добро и да оставиме времето да работи контра нас. А што со десодоболистите, ние спомнавме она првата, најзастабината, која е во пораст огромен, нели така наречената цироза, или неалкохолното замастување на црниот дроб. Што е со хепатитите? Што е со останатите болести кои и натаму се присутни, иако за одреден вид на хепатит веќе знаеме дека заштитата е вакцинална, за другите има поинаков третман, така да малку повеќе околу останатите болести. Значи, јас ќе се фокусирам на хроничните хепатити. Тие се хепатитот Б и хепатитот С. Хепатитот А и други исто така, например, херпес симплекс, инфективна мононуклеоза, можни се, меѓутоа тие не даваат хроницитет и заради тоа ќе бидат, ќе ги абстрахирам нив. Значи, хепатитот Б се уште е присутен како етиолошки фактор и за цироза, и за хронични хепатити, бидејќи неговата еволуција е долгогодишна. Значи, се уште среќаваме пациенти кои го добиваат вирусот во текот кој го добиле вирусот при породувањето, односно од нивната мајка која не знаела дека има хепатит Б. Тоа денес е спречено затоа што постои универзална вакцинација на новородените. Мислам дека од 2003 година беше воведено. Така што новите генерации треба да се поштедени од тој хепатит Б. Меѓутоа, тој се уште е присутен во нашата популација, не така многу како порано. Меѓутоа, не е занемарливо неговото присуство, бидејќи се уште имаме хронични активни хепатити и цирози кои се последица на хепатитот Б. Хепатитот Б дава многу тивка симптоматологија, која е хроницитет во прашање. Например, пожолтувањето, кое обично го врзуваме за жолтици, нели? И постои термин вака лаички, заразна жолтица. Заразна жолтица важи главно за акутниот хепатит, особено А, бидејќи тој оди со пожолтување, пожолтувањето е нешто што го гледаат сите, се открива, се мирува, се даваат лекови, се излечи и завршена е приказната. Хроницитетот не оди така, тој оди многу тивко, многу незабележително, многу неспецифично и може случајно да се открие при некое тестирање на крвта, ќе се најдат трансаминази или ќе се направи ехо, се гледа дека не е најнормален изгледот на црниот дроб
I togaž se otvara dijagnostička ta postavka. Znači, klopčata se odmotuva. A za sreća postoje lekovi koji može da go stopira da razmnožuvanje to na virusot. Ne da go eliminira virusot od crni od rob, se ušta nema takva terapija. No da go stopira razmnožuvanje to na virusot, što je mnogo golema pridobivka, vidite na toj način se stopira progresijata. Se stopira pat od kon ciroza ili ako ima ciroza, se stopira neizinuto vlošuvanje ponataka. A što se odnesuva do hepatito C, za nego nema vakcina se ušte. Toj isto tako mnogo tivko se manifestira, praktično bez simptomi. Redko kojki ima zamor. Iako ima hroničan hepatit. Da bidete nositel, tako? Na... Znači, zboruvame za hronicitet i za B i za C. Ako virus odperzistira podolgo od 6 mjeseci od vlezot vo organizmu. To je. A vlezot vo organizmu ne redko, voopšto ne možeme da go definirame koga bil. Znači, otkrivame znaci za hronicitet i go definirame stepenot na oštetata. Brzostuva na тоа се поставо предпоставам и процесот на лекување по тоа. Лекувањето е задолжително затоа што денес постои терапија која е многу ефикасна, многу безбедна и е со ограничено време трајање лекувањето. Например, во обичајно лекување 12 недели, тоа значи 3 месеци. Лековите се скапи за жал, меѓутоа се многу ефикасни, се даваат на уста и во 99% од случаите водат не само кон стопирање на размножувањето како е вирусот Б, туку кон елиминација на вирусот од организмот, значи излекување. Тоа е голем дострел. Тоа е голем бенефит за пациентот. И да има цироза, таа цироза не очекуваме да напредува понатака, иако ние треба да ја контролираме. Постојат протоколи за тоа како се контролира, како се следи. Бидејќи следењето за сите црнодробни болести од хроничен карактер е кондиција sine qua non, значи услов без кој не се може и не треба да се прекинат контролите. Тие можат да сигнализираат некогаш, не секогаш и појава на карцином на црниот дроб. Многу е битно карциномот да го откриеме кога е мал, така наречен small карцином кој е третабилен, што значи може да се излекува. Тоа значи дека со негово отстранување потоа останува остатокот од тело да функционира и понатаму така да врши работа на организмот во така корисна. Така. Апсолутно. Значи не смееме да дозволиме тој да порасне или да дојде во иноперабилен стадиум или да даде метастази кога лекувањето е веќе под знак прашање. Професорке, во самиот финиш на разговорот вие сте нистрпна тема секако и имаме многу прашања под прашања. Процесот на регенерација некако мислам дека поголемиот дел од популацијата ја остава малку поудобен, покомфорен стил на живот и вели во рете и да имам нешто тоа брзо ќе се регенерира. Каков е процесот на регенерација? Дали тоа оди брзо? Вие спроменавте одредени медикаменти, меѓутоа сепак да истакнеме дека тоа не е некое магично стапче и дека вие никогаш немате повторно чиста функционална функционален орган како што бил на почетокот кога веќе имате процес на лекување. Значи регенерацијата е многу значајна особина на црниот дроб и на вистина неговиот капацитет за регенерација е голем. Тоа го гледаме кога имаме акутно оштетување, на пример акутен хепатит, имаме пожолтување, имаме трансаминази на 1000 и така натака, меѓутоа трае ограничено време. И за тоа време ноксата се елиминира од организмот, црниот дроб се регенерира и се регенерира ad integrum. Тоа значи без траги од предходното оштетување. Тоа е добрата страна на приказната. Лошата е што не смееме да бидеме во заблуда дека регенерацијата ќе биде бесконечна. Затоа што ако ноксата, ако агенсот, ако факторот кој го оштетува перзистира, зборуваме за години. Значи, вирусните хепатити, ако не ги лечиме, тие се присутни со години. Автоимуните заболувања се присутни доживотно, додека, мислам, и кога ги лекуваме, тие ќе бидат присутни, меѓутоа ќе бидат под контрола. Супресија, да. Значи, сите тие состојби доведуваат до таков тип на оштетување, што регенерацијата станува патолошка.
заради тоа та ложење на сврзнот киво како израз на оздравувањето. Значи имаме оздравување ad integrum, имаме оздравување со та ложење на сврзнот киво. Сврзнотот киво е мрежа која го гуши регенерирањето. И затоа зборуваме за цироза. Цирозата има регенерација, ама таа регенерација не е здрава и не е бесконечна. Таа е патолошка. Значи, разликата е тука. Со други зборови, мора да го детектираме оштетувањето, мора да го дефинираме причинителот на оштетувањето, мора да го дефинираме степенот на оштетата, да заземеме стратегија најдобра за секој пациент поединочно. Со професорот Чалуска Иванова имаме навистина голем број на теми. За сега ќе завршиме тука, со оглед на тоа дека времето толку ни дозволува на градачите да им дадеме одредени насоки и правци доколку се препознат во некои од симптомите. Инаку професор доктор Викторија Чалуска Иванова може да најдете во болницата Ачи Бадем. Систина, професор, ке ви благодарам за извоеното време и се надевам во следна прилика повторно ќе одработам.